Собранискиот спикер ги брани колегите пратеници. По мандатот поминат во законодавниот дом треба да добијат бенефиции и да бидат дополнително обезбедени. Иако не потврдува дека се готви законско решение, Талат Джафери сепак вели дека идеја за пратенички привилегии има, ама тоа било работа на пратениците. Сега идеја има, закон дали ќе има или не, тоа е работа на пратениците. Јас додека не гледам конкретно предлог, не може да се изјаснам поддржувам или не поддржувам, во зависност од оно што е конкретниот предлог. Според собраниски извори, ваквата идеја произлега како договор меѓу ДУИ и независната група од осумината пратеници, кои разговарале преку законско решение да биде регулиран статусот на народните избраници, па откако ќе го напуштат парламентот да добијат соодветно место во администрација. Има предлог од пратеници, има предлог додека не се хармонизира со владата, не можам ништо да ви дадам. Знаете вие дека сме во процес на тоа дека нема повеќе да се дават пари на тие што седат дома, нели така беше? Откако информацијата се прошири, пратениците побрзаа да демантираат. Владеачкото мнозинство веќе се огради од ваквото размислување. Пратениците и досега доволно биле привилегирани. ВМРО ДПМН пак тврди дека СДСМ сами иницирале темата. Поволноста која се изгласа во 2005-та за предвремено пензионирање, односно со 25 години стаж и 55 години возраст, ја укина Уставниот суд поради нееднаквост. Ова е нов обид да се обезбедат дополнителни бенефиции.